Спорт како до сега нема да поддржиме, бидејќи тој не е ниту социјална мерка, ниту земјоделие, изјави министерот за спорт Борко Ристовски, образложувајќи зошто се укинуваат субвенциите за некои спортски нивоа. Ние не сме за финансирање како до сега и да имаме спорт како до сега, значи некои работи мора да се променат и во начинот на функционирање и во начинот на функционирање на субјектите кои што ги добиваат тие средства, затоа што има многу голем број на проневери. Сето тоа се истражува, до сега имаме откриено барем десетина малверзации, ќе ги објавиме кога ќе заврши истрагата, ми тоа на крај на денот сите мора да сватат, и трета лига, и втора лига, и фудбал, и генерално спортот, мора да свати дека спортот не е социјална мерка. Спортот не е земјоделие, па да финансираме се и сешто. Аналогно, ова важи и за најмасовниот спорт, фудбалот, каде се укинуваат субвенциите во третата лига. Ние цениме како Министерство за спорт дека субвенционирање на трета фудбалска лига воопшто нема да има во нити еден спорт, не само во фудбал, затоа што ние не сме држава која што имаме буџети, не знам кој знае колкави, па да можеме да си дозволиме и на крај на денот не гледаме никаква економска исплатливост во тоа да финансирате трета лига.